Почитувани колеги, почитуван колега Дарко Каевски, јасна е вашата намера. Вие треба да бидете црвената харинга која ќе го оттргне вниманието од Талат Џафери од денешната интерпелација. Немојте вие да зборувате за луѓе и колку луѓе имало. Па вашиот невидлив премиер никогаш не одржал говор пред повеќе од луѓето кои што се собрани во оваа сала. Тие луѓе, 70 до 100.000 луѓе, беа прилика вие да видите како изгледа народ. Тој ист народ кој што вие секојдневно го крадете. Бидете смирени, смирени, имате прилика за контрареплика. А кога зборуваме за законодавниот дом и кога зборуваме за постапките, па нели донесуваме закон за работни односи, а не закон за судии? Па 6 години сте на власт. Па зошто препораките од оценската мисија не ги вклучивте во закон за судовите и закон за јавни обвинители? Закон за работни односи, кога работниците, синдикатите бараат повисоки плати, вие продолжувате мандат и не давате право да се јават за говор ваши